А како што ви најавив претходно, веќе нашата Сузана Турунџиева е заедно со својот гостин овде од мојата десна страна. Добро ви утро, Сузан. Не успеавме да се видиме утринава, ме вака официјално добро и убаво утро ти посакувам тебе и секако на нашиот гостин. Тоа е доктор Горијан Крстевски, специјалист по кардиологија, кој што ни доаѓа од клиничката болница Аџи Бадем Систина. Добро утро. Добро ви утро, доктора, и вам. Ќе разговарате за топлото време, како влијае топлото време на кардиолошките пациенти. Навистина не само на кардиолошките пациенти, туку и на нас кои што немаме такви тегоби. Ова променливо и топло многу време влијае неубаво. Со нетрпение го очекувам вашиот разговор. Се надевам дека и нашите гледачи. Повелете. Да. Добро утро, Иренче, добро утро, доктор Крстевски. Драго ми е што имаме повторно можност, иако не е петок вообичаено во петоци нашите гледачи практикуваат да седнат и да ги слушнат сите совети од вас, од вашите колеги од Аџи Бадем Систина, но овој исклучително тежок јуни, како што јас не паметам досега, навистина направи бројни нарушувања и бројни непријатности кај луѓето, а особено кај кардиолошките пациенти. Се уште, за жал, кардиоваскуларните болести се втора причина за смртност помеѓу популацијата после карциномот, но она што деновиве и изминативе 2 седмици, откако имавме екстремно високи температури, навистина беше една многу загрижувачка слика, дека амбулантните возила буквално без престан ги среќававме насекаде. Како влијае жешкото време, особено на луѓето кои што се справуваат со вакви предизвици? Дефинитивно топлото време делува негативно. Вонредните температури во јуни, дефинитивно овај јуни е особено лошо делуваат врз нашите кардиолошки пациенти, сите кардиоваскуларни пациенти. Единствено улеснително ни е дека ова топлина, овај јуни ни е како сува топлина, да речем, нема високо ниво на влажност, тоа е еден дополнителен влошувачки фактор, која температурата е дури едно 23-24 степени, што е за нас навикната како нормална температура. Ако има висока влажност, воздухот над 70%, веќе влијае врз кардиоваскуларните пациенти. Кардиоваскуларни пациенти, мислам пациенти со кардиолошките болести, пациенти со периферни артериски болести, кои имаат проблеми со артериската циркулација на нозете, и третата група би ни биле кардиоваскуларни пациенти, пациентите со прележани мозочни удари, такви слични невролошки заболувања, како една целина за кардиоваскуларни пациенти кои еднакво се засегнати од овие влошувања. Така да ви велам, една температура 23-24 степени, што уопште не е страшно, кој има висока ниво на влажност на воздухот, делува негативно на нашите пациенти. Наспроти таа висока влажност која немаме, ние имаме многу висока температура со нормална влажност на воздухот, да речем тоа е, кој еднакво делува лошо врз нашите пациенти. Така. Според нашите климатски услови овде во нашава земја, имаме ли ние многу денови во годината кога ја имаме таа влажност? Не. За среќа немаме. Не, за среќа барем тоа немаме. Ете и нешто добро што сепак во вакви едни навистина екстремно тешки услови на живење сепак е улеснителна околност. Кои се симптомите кои што најчесто ги имаат ваквите пациенти? Еден пациент, да речеме, со проблеми со справување со температурата, зависи дали тој пациент има други посериозни кардиолошки болести. Во една категорија ќе речеме лесни кардиолошки пациенти, да речем, или обични луѓе кои ќе речеме дека се афектирани. Кај нив има нормални варијации во разликата на крвниот притисок лето спрема зима, и таа вредност статистички не е преголема, од 1 или 2 мм живен столб на систолниот притисок и скоро 1 мм живен столб на диастолниот притисок. Таа бројка не е толку висока, да речеме дека е самата бројка, но разликата што би осеќале тие релативно здрави пациенти е во дискомфорот, кој го осеќаат во таа нелагодност заради полошото спиење ноќе и полошото справување со целосната непријатност на повисоката температура, и тој како една целина прави да имат повисок притисок од аспект на нелагодноста која што осеќаат. Посериозни пациенти, например пациенти што би биле со срцева слабост, е многу посериозна состојбата кај нив, заради тоа што тие наши пациенти со срцева слабост имаат ограничено дозволен внес на течности. Тие пациенти се воедно на некои лекови како диуретици, лекови кои стимулираат мокрење. Така. Да, вообичаено кои ги лекови пијат. дополнително влошуваат. Скоро сите наши пациенти се на диуретик, кои се кардиолошки
Болни, мислам, од аспект на срцева И слабост. тоа редовно, континуирано, Континуирано без секој ден. преки, Може да. да е помала доза, некои пациенти ни се на 2, дури на 3 различни лекови за мокрење по исто време, од различни класи на диуретици. И тие пациенти дефинитивно се повеќе афектирани во оваа состојба на повисоките температури, заради што и нивните лекови кои редовно ги пијат, зголемуваат губиток на течност. Потењето, проширените крвни садови заради топлината, прави да имаат тие во површната циркулација подкожна, повеќе да губат течност, дополнително да се потат, повеќе мократ од лековите, стигнуваат до една состојба кај што не функционираат феноменално како што би биле во поладните температури. Споменавте дека инфарктите и мозочните удари се најчести проблеми со кои што се соочуваат луѓето на вакви температури. За жал и тоа и долната граница е многу по сместена, би рекла, ако некогаш тоа беше честа појава на луѓето 50 плюс, сега и многу млади луѓе за жал имаат вакви проблеми, но еве ајде да кажеме кои се симптомите кои што не смееме да ги игнорираме. Нешто што во моментот можеби ќе се јави, ама одма ќе си го припишеме од времето, ми е од ова, ми е од она. Од аспект на превидување на симптомите, максимално возможно е да се превидат симптомите и на мозочниот удар и на инфаркт, но тие се толку сериозни болести што превидување ќе биде краткотрајно и ќе мора да бидат соочени со сериозноста на состојбата, дали сакат или не, ќе за многу кратко. Од аспект на инфарктите, симптомите се обично еден глад за воздух или една многу силна градна болка како најсилна во животот, едно препотување, малаксаност, некоја комбинација на тие симптоми. Предоминантно градната болка, од друга страна кај мозочните удари имаме од една страна проблеми со говорот, кај што не може да се изразат понекогаш пациентите, имаме понекогаш конфузност, често имаме или како трнење, или како неможност за движење на еден од екстремитетите, и тие се сериозни симптоми кои веќе често, да речем, ни се врежани на сите и ги знаеме да ги препознаеме како цивили. Мислам дека се во прилог на едно од тие посериозни болести. Некаде имам прочитано, што не мора да значи дека е вистина, а ние знаете дека сите луѓе, особено со телефоните и особено со интернетот, непрестано наводно се едуцираме, понекогаш се соочуваме и со заблуди, па мислиме дека нешто сме научиле и така натаму, но тоа е и грешката на многу луѓе, наместо да се обратат кај вас или кај вашите колеги, обично бараат чаре или бараат решение во својот телефон на интернет, не сакајки да излеземе од таа комфортна зона и да отидеме веднаш на лекар. Некаде во тие такви писанија имам прочитано дека една чаша вода пред спиење може да те заштити од мозочен удар. Нисто. Заблуда. Веројатно заблуда. Не сум невролог толку специфично да кажам, но сепак веројатно и тоа е една од заблудите кои што ние сите луѓето сакаме да ги практикуваме, особено ако некој рекол дека да, вистина има во тоа некаква логика, но што може да не заштити? Како можеме да се заштитиме од општо кардиоваскуларни од мозочен удар, од секаков друг проблем? Што можеме да направиме сега? Ние можеме како било кој од нас да ригорозна контрола на ризик факторите. Простата реченица која звучи... На колку време? Што значи тоа? Тоа значи да имаме многу убав крвен притисок, ако притисокот не е добар, да пиеме лекови за притисок, да си ги контролираме. Убавиот притисок е 120/80, така? За возраст до кај 50 на години, после стигаме до една 130/80 кој препорачен, примерно 70 годишен пациент, тие крвни садови се помалце еластични природно и 145-150 систолен крвен притисок. Горниот притисок е нормален. Значи нормалата со возраст се зголемува, од прилика знаеме како млад човек има 200 притисок, тоа е далеко од нормално. Ако даден човек чувствува симптоми, како болка во вратот, малаксаност, трнење во рацете, тоа е дефинитивно ако е заради притисокот, тој притисок не му парира. Не е добар за него и мора да си прима лекови да си го оправи тој притисок. Може ли да не чувствува никакви симптоми човек со притисок кој што има 200? Многу рано почнуваат да чувствуваат симптоми, ги игнорираат симптомите еден период од неколку недели до месеци, додека телото веќе се навикнува на лошиот притисок и продолжува да се функционира со тој лош притисок како нормален притисок. А не би ни пречело да има човек 200 притисок ако немаше никакви последици врз него, но тоа ги зголемува шансите баш за мозочен удар и тоа е ризикот. А во другите ризик фактори што велиме за кардиоваскуларните болести ни се пушењето цигари. Секако, како и за многу други работи што е негативно.
А тоа не е второ, а контрола на мастите. Значи липидниот статус кај многу пациенти значи дека имате еден висок холестерол, триглицериди и холестерол. Холестеролот уште е како пострашен дури од триглицеридите, вкупниот холестерол, ЛДЛ, така крстениот лош холестерол, тие сите се ризик фактори кои делуваат негативно. Неактивност исто така би била негативен фактор врз, да речем, залежаност. Убаво е да се пешачи кога ќе дозволуваат условите. Не е убаво да се пешачи на плюс 40, сега како што се температурите за било кој пациент или обичен цивил, да речем, но дефинитивно, ако условите дозволуваат, ако е поладно времето, имаме есен, имаме пролет, имаме зима, може да се пешачи колку што човек може. Секој пешачење е здрав. Пола час на ден е идеално веќе, доволно за човек да си ги намали ризик факторите за сите тие лоши болести. Така, колку сме ние пушачка нација? Јас сакам да верувам дека во последните 10 години има некој благ пат, би рекла, на таа бројка на пушачи кои што некако тешко им паѓа да се откажат од тоа нивно големо задоволство, и за мене за среќа непознато, но познавам многу мои блиски луѓе кои и покрај толку многу добри работи кои ги прават во животот и сакаат да бидат инспирација на многумина за други нешта, но ете за тоа не можат едноставно да бидат. Дефинитивно и спрема баш од тие интернет статистики неофицијални, јас што имам прочитано, нека сме високо на листата, може број 1 во Европа, меѓу за мажи не памтам статистиката, за жени број 1 во Европа. Ни фали ли стратегија? Што ни недостига? Каде грешиме? Да речеме, еве во една Турција се воведе една задолжителна кампања на сите производители на цигари да со најморбидно можни фотографии што може да се изнајдат, кои асоцираат на смрт и на траума, сите цигари, без оглед на марката на цигарите или на цената на цигарите, сите се излепени амбалажите со такви морбидни слики, да буквално ти се згрози да ја купиш. Се што е од аспект на ваква сериозна превенција на ниво на држава се сведува на заводите за здравствена заштита на ниво и специјалистите на хигиена. Се намали процентот на пушачи, сакам да кажам. Дали нас не достигаат кампањи, дали ние не работиме толку на тоа? Најдобро со колегиве од хигиена и од завод за, да речем, републичките заводи за здравствена заштита кои се насочени кон тие кампањи. Веројатно и самите кампањи се, да речем, скап спорт и потешко да се спроведат на ниво на една држава од истиот, да речем, тој фонд за здравствени услуги, од кои што треба да се дадат здравствени услуги кон сите жители на државата за различни работи. Да, освен цигарите, еден од поголемите непријатели на срцето на сите наши нарушувања е алкохолот. Лето е и оние кои што се сега во моментов на плажа или кои што се подготвуваат да заминат на одмора и оние кои што се во градски услови, како и ние денеска, впрочем, се трудат некако да си изнајдат начин како ќе се разладат, како ќе се освежат, особено во попладневните вечерните часови. Како оди алкохолот во комбинација со овие високи температури? Не оди баш добро. Алкохолот по принцип ни ја зголемува нивото на дехидратација, така да тоа е краткиот одговор за таа работа. Ако гледаме веќе да се разладиме, имаме други стратегии кои е жешко, носење капа, носење лесни алишта, тие класични одговори, носење заштитен фактор. Дури убаво и во ноќните часови, ако не сме навикнати, подобро е човек да спие во ладна климатизирана просторија, отколку да биде изложен на било кое ниво на жешко, поздраво од аспект на сите болести. Така да, дефинитивно алкохолот не помага. Што е со оние убедувања и уверувања дека една чашка алкохол може да биде и корисна за срцето? За кардиоваскуларните болести конкретно има сериозни статистики, што велим не од интернет статистиките што ги имаме, по некои многу сериозни статистики. Единствено се сведува дека ако пациент има кардиоваскуларна болест некоја, конкретна ве за кардиолошките ќе речам, дека ако конзумирал алкохол пред да го има тој настан, да речеме миокарден инфаркт пред неколку години, ако конзумирал алкохол и пред тоа, дозволено е да продолжи по одреден период после настанот, но тој алкохол да биде умерен и да биде најчесто една чаша црвено вино, како единствениот здрав алкохол кој е докажан дека не прави ништо лошо на телото, ако веќе го конзумирал пред моментот на настанот да го има, пред тој лошиот инфаркт. Така е. Кај вас се уште активни во Аџибадем Цистина пакетите кои што ви се
од време на време, еве вака ги споменуваме и секако се огромен бенефит за многу пациенти кои што практикуваат да си вршат редовни контроли. Кажете ни нешто повеќе за истина. Пакетите се активни по повод роден денот на клиничка болница Аџи-Бадам Систина веќе 3 месеци. На повеќе оддели, лабораторија, разноразни оддели, вклучително и на одделот на кардиологија. Кај нас пакетите беа посеопфатни, ги покриваат сите услуги кои нормално ги имаме. Преглед, ЕКГ, ехо срце, доплер каротиди, холтер притисок, холтер ЕКГ, коронарен стрес тест, така да некоја комбинација на тие услуги беше покриена со сите пакети и беше еден начин за доближување на таа услуга кон наши пациенти, промотивно со 50% попуст на редовните цени. Да, одлична можност за сите оние кои одамна не сте направиле некој кардиолошки преглед. Ви благодарам многу, доктор Горјан, што и ова утро превениравме колку можевме, укажавме на важноста и на сите оние опасности кои што можат да не демнат, особено на едни вакви навистина екстремно тешки температури. Одлични совети и јас навистина со внимание го следев доктор Крстевски. Би сакала само за крајеве вака на разговорот еден совет до кардиолошките пациенти, а поготово до сите хронични пациенти, како да се однесуваат на овие екстремно жешки температури, кога влажноста во воздухот е многу јака. Дали можеби да не знаеме да не излегуваат надвор во оној период кога е најтопло, дали се препорачува да седат во климатизирани простори? Дали климата може би пречи? Не, климата е окей, да стојат во климатизирани простори. Ако во даден момент, например 5, 6, 7 поплане, во некој момент може живелиштето да не е потопло отколку надвор, во тој момент слободно може да се упатат, да се прошетат надвор на чист воздух, би делувало попозитивно за нив отколку друго. И како што рековме, класично, значи со лесни јалишта, со капа, со заштитен фактор. И исто така уште едно нешто за тие кардиолошки пациенти, можеме да речеме дека тие можат да се разладат, за разлика од и рековме дека се многу ограничени со количината заради лековите, не може да конзумираат неограничени ниво на течност. За разлика од еден здрав пациент кој може да испие неколку литра вода и да си ја згаси жето, да се стабилизира од аспект на тоа зголемено потење, овие пациенти се малце поограничени и тоа што можат малце помалце феноменално решение за нив, да користат гума за џвакање, да јадат мали количини на замрзнато овошје кое надежно би ги освежило и да прават како промивки на устата со вода. Да речем, и тоа пак би било не феноменално решение, но нешто што дефинитивно би ги освежило барем малце. Ви благодарим многу. Ви благодарам многу, докторе, за вашето учество во нашата утринска емисија. Верувам дека навистина корисни совети за сите наши гледачи. Со тебе ќе се видиме повторно за некој половина час.